Вие гледате дека процесот го водат странци. Европската Унија и Соединетите Американски Држави. Плус уште по некој од амбасадорови од повлијателните држави во светот. Тоа зборува дека ние сами не сме способни да завршиме една таква важна работа за општеството. А и претходните кризи, за жал, не беа решени од внатрешните субјекти, од оние кои што се одговорни да ги решаваат проблемите. Испаѓа логично што тие што се одговорни да ги решаваат не можат да ги решат затоа што тие ги создаваат кризите во Македонија, но за жал другиот, граѓанскиот сектор, луѓето, политичкиот граѓани, она што е надвор од организации наречени политички партии, не е доволно силно организиран да ги примора политичките елити поинаку да се однесуваат и да водат сметка за општите интереси, за државните интереси, за заедничките интереси, наместо да водат сметка само за нивните лични, за нивните групни, за нивните партиски интереси. И мојата оценка е дека кога било оставено на самиве поглавици, би го употребил зборот, повторно не би се решила кризата. Нити со специјален, нити со дупло специјален обвинител, јавен обвинител. Единствено процесот ќе заврши онака како што мнозинството од земјава очекува, ако биде докрај воден од екстерниот фактор, од надворешниот фактор, од Европската Унија, посебно Соединетите Американски Држави. Ако специјалниот јавен обвинител биде од почетокот до крајот поддржуван, воден, хранет, насочуван со се што е потребно. Во спротивно, не верувам дека може да се реши, затоа што ние како општество проблемите ги решаваме или почнуваме да ги решаваме откако ќе се распадне се, па почнуваме со некој почеток нов, за жал, со огромни штети до тогаш.